Бродот Теодора заплови на водите на Преспанското езеро. Делото е на битолчани, кои две години го правеле бродот, а од оваа сезона тој на водите на Преспанското езеро како рекреативен, а не комерцијален пловен објект. Бродот Теодора го изгради битолчанецот Томе Димитриевски со помош на асистентот Раде Николовски Цапе. Бродот го градеа две години во гаража во Битола. Викендов со помош на трактор и специјална приколка го донесоа до Претор, откаде го пуштија во езерските води. Долг е 13,60 метри и широк 3,70 метри. Развива брзина од 30 км на час. Има носивост од 12 лица. Составен од челик. Посебен материјал е тој за во вода, што е посебен челик е тој. Тој може да види многу поголем како што гледате вака. Стеснат е малце затоа што заради безбедност. Ова бродче по тежината како што е со 4 кубици стиропол, значи тоа е безводишен простор. Со се патници што да се случи може да лепди, значи да го држи површината на вода со се патници. Неговиот асистент вели дека бродот е изграден по сите стандарди. Отпреди моравме да го донесиме таа кобилица што е викаме за да го доисиме до совршенство клјунот. Тоа е најбитната работа и конструкцијата на бродот. Тоа е најмакотрпната, најтешка работа за да се доиси до ова идеална работа. Како што го донесовме сега моментално и се гордееме со тоа и гледаме дека бродот се понаша многу, многу, многу стабилно и многу. Преспанчани срекни за новиот брод и со очекување дека ќе привлече повеќе туристи. Уште стариот брод го знаеме, сега очекувавме некое пловно средство и Теодора читавме дека е во изработка, беше две години, така да се радуваме денеска што е дојден и се надеваме дека ќе биде во функција и ќе бидат задоволни сите туристи на Преспанската ривијера. Манијата ќе биде големо. Сега ќе видиме, ова е прв ден. Овие се првите 100 метра пловење на овој брод. Уште на старто видовме дека се бродот се понаша перфектно, како што треба да биде. Собственикот Димитриевски бродот го изградил со собствени средства. Ова е негов четврти брод. Другите три се продадени, едниот плови низ Охридското, а другиот низ Тиквешкото езеро. Инаку бродот е прв кој ќе крстари низ езерото по пауза од 6 години, со исклучок на бродот од станицата за мерење на квалитетот на водите во Стење. Услови за ваква пловидба се создадоа откако Општина Ресен постави две понтонски пристаништа изминатите години во Преспа.